Пехчево го доби вториот милионер на игри на среќа за една година. Добитникот Д.М. парите ги освоил на 29 март, еден час пред полноќ. Среќата пехчевецот го посакала на местото Лепаченце, деловен соработник на Државната лотарија на Република Македонија. Тој освоил џекпот, добивка вредна над 1 милион денари. Добивките џекпот Државната видео лотарија ги стартуваше на 1 јуни 2016 година. Од тогаш до сега, ова е втор милион кој падна во рацете на жител на Пехчево. Претходно на добивка се радуваше 21-годишниот Атанаско Стефановски, кој со 500 денари влог доби 1,7 милиони денари. Освен двајцата пехчевци, 2018 во делот на среќата добро му почна и на 21-годишниот виничанец Лазе Димитровски, кој веднаш после Божик освои 1,4 милиони денари. Претходно во неколку градови во истокот, овдешните жители освоија добивки на џекпот во вкупна вредност од над 6 милиони денари.